Најдобрите екипи во средноучилишните лиги на град Скопје за учебната 2017-2018 година денеска добија признание и благодарници од градоначалникот на град Скопје Петре Шилегов. Во текот на оваа учебна година во системот на натпревари на средните училишта во Скопје учествуваа 245 екипи, а се одиграа над 1000 натпревари во кои учествуваа околу 6000 ученици од 30 средни училишта од Скопје. Тие се натпреваруваа во 10 лиги кои се одвиваа во текот на целата учебна година, се до финалните натпревари кои што се одиграа минатиот месец. На овие натпревари се добија градските прваци во сите колективни спортови, а тие заедно со второпласираните не претставуваа на натпреварите на државно ниво. Најдобрите екипи на средношколските натпреварувања ќе бидат испратени да се натпреваруваат со екипите со збратимените градови. Во октомври најдобрите екипи ќе учествуваат на натпревари со нивните соученици од Нимберг. Изминативе години учесниците учествуваа на спортски натпреварувања во Ниш, Белград, Софија, Љубљана, Загреб и Истанбул.